Ајде да видиме пресот денеска на ДУИ, на Блерим Беџети. Вели ДУИ, Албанците имаат право да бараат ново државно уредување. Албанците имаат легитимно право да отворат широка дебата меѓу Албанците за ново државно уредување и сами да одредат како и каде сакаат да живеат. Значи, ова е тоа што го зборевме минатата година и поголемиот дел од оваа година, од оваа сезона, а тоа е дека како ќе се доближува Албанија кон целосна евроинтеграција, така во Македонија ќе се отвараат овие дискусии. Никој не може да забрани на никого. Ако имаат потреба од поразлично државно уредување, тоа може да го остварат преку политичките партии, нивните претставници во парламентот или преку референдум. И ќе си ги остварат. Немојте да мислите дека тие барања ќе бидат еколошки за зеленилото и екологијата. Значи, гледат, сега веќе тоа почнува да добива и своја форма. Ова што го зборевме лани, сега добива и своја форма. Оваа форма, вака, ќе се артикулира преку соопштенија и пресконференции на политичките партии на Албанците во Македонија и тоа ќе биде овој муабет. Имаат право Албанците да одлучат каде и како сакаат да живеат во смисла на Европска Унија. Демек, оваа влада ги кочи преговорите со ЕУ и Албанците сакаат да живеат во европска држава, а Албанија ќе стане европска држава, па може и да размислиме на референдум за припојување кон Албанија или кон некоја друга европска држава. Е, тоа се тие дебати кои што ќе се отворат ако не станеме членка на ЕУ што поскоро. А Албанија, тоа беше ризикот, кој што не го претпоставува голем дел од граѓаните, од народов, од гледачиве. И што ако се отцепи Албанија? Е, што ако се отцепи Албанија? Ова е проблемот. Ова беше проблемот. Сега ова е проблем. Затоа што утре ќе има други барања. Сега е ова. Ќе има и други.